Мечкаровски, но не му мори пресудата Мечкаровски, по овој прекршок над Кадрил. Да видиме, Мишковски сепак ќе биде овој пат реализатор на најстрогата казна. Ќе значи ли тоа водство од 2 спрема 1? Да го зачекаме екзекуторот на најстрогата казна, Мишковски. 85-та минута од мечот. Удар на Мишковски. И што? Сепак повторно пенал, уште еден пенал. Овој пат во прилика беше се најде таму за фил. Стартуваше Ристовски, но уште еден пенал овој пат за фудбалерите на Ренова. Да се коригира дали Мишковски, но овој пат Гафури ја мести топката. Е, жолт картон и за, чинам тоа дека беше прекршокот на Абас, како и да е. Откако успеа Георгиевски да го одбрани ударот на Мишковски од белата точка, сепак ќе биде принуден и по втор пат да брани најстрога казна. Овој пат Гафури, возбудување во финишот од мечот. Сепак тука непотребно кошкање меѓу Садики и Трајков, чинам, и Гавриќ, како и да е. Вториот пенал едно подруго за Ренова, овој пат ќе го изведе Гафури. Да видиме дали ќе биде успешен Гафури. Откако Мишковски не успеа, Георгиевски го одбрани ударот од белата точка. Сега Гафури ја презема сета одговорност, капитенот, или што уште повикаат Меси. Сепак многу. И сепак погодок, 2 спрема 1 за фудбалери.